Светот на Биби започнува ново значајно поглавје. По години посветеност и создавање детска едукативна содржина која веќе го освојува регионалниот пазар. Новиот анимиран серијал, насловен The Toot Stars, е развиен од Innova Rights and Licensing, партнерската компанија основана од Адексико и Светот на Биби, специјализирана за создавање, лиценцирање и интернационализација на детски брендови. Во киното Синеплекс беше промовирана пилот епизодата од новиот анимиран серијал, кој е планирано да се развие во 13 епизоди со траење од по 11 минути. Целосната продукција се реализира во Македонија од студиото за анимација Toon Motion Studio, истиот креативен тим кој што стои зад содржините од Светот на Биби. Се работи за нова детска анимирана серија, фамилијата Toot Stars. Тоа се група забовили, односно семејство на забовили, чија што мисија е да ги штитат детските насмевки, да ги собираат паднатите детски запчиња и од нив да креираат ѕвезди на небото. Значи, таа една магична авантура во која што мислам дека секое дете може да се препознае, затоа што сите деца кога ќе изгубат зап, за нив тоа е еден малку страшен, малце чуден, малку важен момент секако. Горд момент, бидејќи, нели, тоа значи дека растат. И ние со оваа серија сакаме да додадеме и малку магија на тој важен момент од детството. Инаку серијата настана во соработка меѓу Светот на Биби и Дексико од Србија, значи тие се најголемите произведувачи и дистрибутери на играчки во регионот. Се работи, значи, за нова франшиза која што е наменета за повозрасни деца, односно од 6 до 9 години, значи малку повозрасна таргет група во однос на Светот на Биби. И се надеваме, мислам, сега ја завршивме пилот епизодата, квалитетот е доста на високо ниво, светско ниво, значи тоа беше нашата цел, да направиме производ кој што ќе може да се прикажува низ цел свет и со кој што ќе можеме да се гордееме, да кажеме дека ете тоа тука се сработило. Предизвикот секогаш е голем. Кога се работи за деца, мораме да работиме на највисоко квалитетно ниво, значи да биде забавно, да биде едукативно, да бидат приказните издржани, да можат децата, значи, и да научат нешто, но сето тоа да биде сервирано како забава. Значи, ние голем дел, најголем дел од времето го поминавме во таа предпродукција, во разработка на приказната, на ликовите, разработка на изгледот на серијата, значи да изгледа тоа светски, да биде модерно, да не изгледа како нешто што е пред 20 години правено. Така што предизвикот од една страна е тоа, бидејќи, нели, сме одговорни пред оваа публика која што е најискрена. Секогаш децата, ако не им се допаѓа, ќе си отидат и речат: „Чекај, ова не сакам, пушти нешто друго.“ Значи, за да го задржиш вниманието, потребно е да биде како што треба. И вториот предизвик секако беше и самиот продукциски квалитет. Значи, мислам дека ја собравме најквалитетната екипа која што можевме во регионов и работевме доста долго на пилот епизодава, мислам дека околу 7-8 месеци, а од идната година почнуваме со работа на наредните епизоди. Форматот, првата сезона ќе бидат 13 епизоди по 11 минути, плюс оваа пилот епизода, значи таа е како бонус. Ќе се прикажува на разни телевизии, значи во моментов преговараме, веќе имаме неколку телевизии од регионот кои што се заинтересира и со кои што потпишавме. А исто така почнуваме со меѓународна презентација од наредната година, значи имаме неколку места на кои што ќе се презентира. Но овдека е светската премиера, да речам, ексклузивно денеска и многу сум горд што ете ќе имате прилика да го видите и едвај чекам да ги видам и резултатите и реакциите од публиката. Самата пилот епизода сѐ уште не сум сигурен, но мислам дека ќе биде достапна на YouTube за брзо време. Значи, не сум 100% сигурен за тоа. А инаку целата серија, продукцијата, дел од тоа ќе биде достапен веќе кон крајот на идната година. Значи, идната година ова време, за Нова година, ќе има еден убав новогодишен подарок за децата кој што ќе може да го гледаат. Овој проект претставува важен чекор за домашната и регионалната анимација, докажувајќи дека со визија, тимска работа и силни партнерства можат да се создадат проекти кои достојно стојат покрај светските анимирани продукции. Со оваа премиера, Светот на Биби ја поставува основата за нови приказни, нови пазари и нови успеси, чекор поблиску до глобалната сцена.